денеска во 16:30. Јас од кулинарство знам да сварам турско кафе и јајце. И да сварам јајце, значи со варењето сум. Може да се распееме малку, зошто? О соле, о соле мио. Како мирисе вкусно ова. Било мастика дури. Мастика, било да смешано со вода. Мислав ја дека е вода, а тоа било полна чаша со мастика. И јас мислејќи дека е вода, цела чаша на екс. Клап. Тоа е тоа, никој да чани, ова најногу знаеме да си го правиме. Ти ли го правиш или други го прават? VIP избор на најдобри рецепти. Денеска во 16:30.